Во Кривогашта ни синоќа се одржа шестата форумска сесија од буџетскиот форум на која пред жителите на општината беа презентирани досегашните резултати и реализираните проекти, кои самите жители ги предложија во претходните пет сесии. Инаку преку буџетскиот форум, ова е за прв пат граѓаните на Кривогаштани да се вклучат директно во креирањето на буџетот на локалната самоуправа и сами да одлучуваат како ќе се потрошат буџетските пари. Се надевам дека оваа шеста завршна форумска сесија, како и предходните пет сесии кои што беа стварно масовно посетени, ќе дадат еден голем допринос во функционирањето не само на локалната самоуправа, туку ќе даде едно позитивно светло и врз самото население на Општина Кривогаштани, бидејќи преку овој буџетски форум фактички самото население имаше прилика да види како се креира еден буџет во Општината, како се трошат народните пари, односно сите приходи на Општина Кривогаштани и колку стварно е реалната ситуација за реализација на секој поединечен проект од било која област во самата Општина. Најголем дел од предложените проекти на граѓаните на Кривогаштани се веќе реализирани или пак се во тек на реализација. Голем дел од проектите кои што граѓаните ги побараа да бидат внесени во буџетот за 2016 година се реализирани, уште поголем број се во тек на реализација. Тука можам да ги напоменам како реализирани спортската сала, училишната спортска сала која што пред неколку дена имаше технички прием, заврши изградбата на регионалниот пат од Кривогаштани до Водјани, исто така реализирано е, што не беше и планирано, и до Боротино, значи обршани Боротино. Пред една недела заврши изградбата на улиците со кредит од Светска банка и Линденска во Кривогаштани, улица во Обршани и улица Белоцрква Водјани, што ги поврзува. Во тендерска постапка се изградбата на зелениот пазар во Кривогаштани, надградбата на општинската зграда во Кривогаштани и поставување на лед светилки за улично осветлување. Од општината велат дека преку овие форуми граѓаните се стекнале со знаење колку на вистина чини реализацијата на еден предложен проект и дека сите нивни идеи не можат веднаш да бидат остварени. Најголем дел од предлозите на граѓаните биле за инвестиции во патната инфраструктура. Голем број од граѓаните кои што за прв пат се соочија со буџетскиот форум и општо со буџетот на општина Кривогаштани сватија дека буџетските пари распределени во сектори и сегменти онака како што и граѓаните беа распоредени по работни маси е премногу мал и интересот од страна на општината и градоначалникот заедно со администрацијата да се донесат што повеќе пари во општината и да се завршат што повеќе проекти како спорт, инфраструктура и многу други работи е преголем. Бројни проекти беа предложени, меѓутоа на крајот се свати дека дел од нив не е можно да бидат сите реализирани. Врз основа на таквите заклучоци од секоја работна маса беше одбран по еден представник каде што заедно со општинската администрација одлучија како ќе бидат распределени парите во општина Кривогаштани за наредна година и кои од проектите ќе бидат реализирани. Овој проект се изведува под покровителство на Швајцарската агенција за развој и соработка и Единицата за координација на форумите.